Панковска.Елена и вели: поминаа месеци после порадување, не сакам да ослабнам во килограми, но не можам да го намалам стомакот. Што ме советуваш ти? Елена, во принцип ова што ти можеби го се соочуваш со проблем е нешто што стандардно се соочуваат трудниците и жените после бременост. Супер е што немаш многу вишок на килажа за која што треба да се можеби оптеретуваш и да имаш постпородилна, така наречена депресија, но она што е можеби вишокот на кожа и стомак што не си го имала, сега го имаш, најдобриот начин да се справиш со него е трпение, односно не да седиш и да чекаш да го снема, туку да бидеш трпелива во тоа да воспоставиш добри навики во исхраната, затоа што кожата, како секој друг орган, се регенерира. Исто како што во бременоста се ширела кожата, така треба да се случи и сега обратниот ефект. Доколку јас, еве, би издвоил можеби три работи кои што се најважни да се запазени во исхраната кога зборувам, еве, за твојов така наречен проблем, би рекол да хидрација да биде на прво место, затоа што кожата многу зависи од тоа како ќе бидеш хидрирана и како она ќе се регенерира. На второ место би ставил внес на протеини, особено колаген, и доколку, не знам, не ме следиш редовно, можеш да на YouTube или на социјалните мрежи на моите профили да најдеш од минатата недела епизодата во која што зборуваме за колаген и исто така би ставил оптимален внес на омега-3 мастите, кои што исто така се и генерално масти кои што се многу важни за добро функционирање и регенерација на кожата, така да доколку ги запазуваш овие три работи, нормално ги запазуваш и целокупниот внес на било каква хранлива вредност, односно да имаш добра исхрана, со тек на време, исто како што кожата се расширила, бидејќи имала потреба за тоа, истото ќе го направи во обратниот ефект. Само не се оптеретувај со време како бројка и биди трпелива и ќе биде сѐ во ред.